ќе решиме системот неравенки од учебникот кој се наоѓа на 104-та страна, а задачата е втора под А. Имам систем со дропки. Првата равенка на ЗС ќе има неравенка. Заменителите ќе има шест, а втората ќе има 12. Значи, сите членови на првата неравенка ќе множам со шест и ќе добијам: два и шест ќе се кратат, ќе остане три. Три по х, три х и така натаму. Три и шест се кратат со три, ќе остане два по минус два, минус четири, а овде ќе имаме шест по ова х плус седум, шест по х, шест х плус шест по седум, 42. Втората, рековме, на ЗС има 12, ќе множиме со 12. Четири и 12 се кратат со четири, ќе имам три по два х плус три минус еден по 12, 12, поголемо од четири ќе се множи со х минус два, бидејќи три и 12 се кратат со три. Во првата неравенка имам да префрлувам познати и непознати од една на друга страна кај што треба и ќе имам три х минус шест х помало од 42 минус четири, се ќе ми биде плус четири. Во втората, три по два х, шест х и три по три, девет. Тоа од првата заграда добивам, минус 12 го препишав, поголемо од четири по х, четири х, четири по минус два, минус осум. Во првата неравенка можам да сведувам, ќе имам од лева страна минус три х помало од 46. Во втората имам шест х минус четири х однесено од лева страна ќе биде поголемо од минус осум се препиша, девет минус 12 е минус три, кој ќе префрлиме од другата страна ќе биде плус три. Поради овој минус пред непознатата ќе ги смениме сите знаци, и минусот, и помалото, и плусот, и ќе добиваме. Со спротивни знаци ги заменуваме. Три х поголемо од минус 46. Шест х минус четири х е два х поголемо од минус пет, овде добиваме. Од првата х поголемо од минус 46 врз три, од втората х поголемо од минус пет врз два. Во мешани броеви, минус х поголемо од минус 15 цели една третинка, х поголемо од минус две цели една половинка. Што прво да претставиме? На бројна права. Еве го минус 15 цели една третинка, нека е тука на бројната права. Поголеми од него, ќе одиме десно, ќе ставиме знак дека не може да биде минус 15 цели една третинка. Се што е иштрафирано е решение на првата неравенка. Значи, без минус 15 цели една третинка. За втората имаме поголеми од минус две цели една половинка, овде нека е минус две цели една половинка, поголеми се десно. Не смее да биде минус две цели една половинка. Решение на системот е заедничкото решение и за едната и за другата равенка. Дали тоа некаде го имам напишано? Не. Тогаш тоа е, еве го, да. Решение на системот е поголеми од минус две цели една половинка. Заедничкиот дел и за едната неравенка и за другата равенка. Значи, не смее да биде минус две цели една половинка, туку поголеми до каде? До плус бесконечност. Благодарам на вниманието.